Македонското здружение за заштита при работа во соработка со Организацијата на работодавачи и Сојузот на синдикати на Македонија, во рамки на проектот Подобрување на вклученоста и влијанието на граѓанското општество во јавните политики за безбедност и здравје при работа и при донесувањето одлуки, како поддршка на државата во процесите на пристапување кон Европската Унија, денеска и утре во Скопје организира обука на тема Законот за безбедност и здравје при работа и улогата на синдикалните претставници. Кога станува збор за одговорностите, една од главните обврски е всушност имплементирање на програма за безбедност и здравје при работа, соработка со работодавачите, работниците, синдикатите, имплементирање и координирање на кампањата за безбедни и здрави работни места, конкретно кога станува збор за оваа година. Така што Европската недела за безбедност и здравје при работа, која што се одржува од 22 до 26 октомври, традиционално ја одбележува на свој начин. Односно, можам да истакнам дека поттикнавме голем број на граѓански организации, на синдикати, работодавачи и работници да се вклучат во одбележување на Европската недела, но истовремено вклучување во кампањата Управување со опасни субстанци. Како што беше соопштено на денешната работилница, учесниците ќе се стекнат и со експертиза од областа на улогата на синдикалните организации во областа на безбедност и здравје при работа, со што дополнително ќе се зајакнат капацитетите на синдикалните организации. Изложеноста на опасни субстанции е огромен проблем кога станува збор и на ниво на Европа. Работниците се изложени многу повеќе отколку што претпоставуваат. Според европско истражување, повторно морам да се базирам на тоа, околу 100.000 работници го губат својот живот како резултат на рак предизвикан на работното место. Голем дел од тоа е причината и токму и опасните субстанции. Затоа е важно сите да се вклучиме, и ние како организација, државните институции, работодавачите, работниците и синдикатите, за како да се безбедно управува со опасните субстанции, затоа што тоа ќе донесе, нели, квалитетен живот на работниците, но исто така и економски успех на самите претпријатија. Учесниците на оваа обука се претставници на синдикалните организации кои работат активно во полето на безбедност и здравје при работа и унапредување на работните услови.